Предвремени парламентарни избори заедно со локалните нема да има. Избори на есен заедно со локалните? Не, тоа е затворена тема. Мислите дека нема да има? Да, да. Добро. Да, во смисла нема да има. Вицепремиерот вели дека владата е стабилна, а турбуленциите во коалицијата Вреди немаат капацитет да го урнат комотното мнозинство. Не очекува Таравари да сврти кон ДУИ. Не мислам дека е до толку, ај сега обратно да кажам, наивен да влезе во соработка со ДУИ. Мислам дека малце и јавноста го потценува и не очекувам дека ќе направи чекор каде што политички би се самоубил. Би бил изненаден да покаже таква политичка наивност. Ваквиот став на Николовски ДУИ го оцени како шовинистички и антиевропски. Изјавата на потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ е дека соработката на една албанска партија со ДУИ е политичко самоубиство, не е ништо друго освен доказ за нивната опасна амбиција за инженеринг на албанската политичка сцена со цел создавање на марионетска албанска структура под целосна контрола и истовремено доказ за нивната омраза и одмазда кон ДУИ и Албанците, мотивирана од длабоки геополитички, антиевропски и шовинистички цели, се вели во соопштението на ДУИ. Од партијата и натаму остануваат на своето барање за предвремени избори, кое за коалицијата Вреди е само обид на ДУИ да се спаси од криминалот, бидејќи, како што велат, политичката реалност нема да се промени. Само политички слепци не гледаат дека ако локалните и парламентарните избори се одржат заедно, ВМРО-ДПМНЕ ќе победи со над 60 пратеници. ДУИ не извлече никаква поука. Напротив, продолжува да ја зајакнува ВМРО-ДПМНЕ со лаги за наводна деалбанизација, плашејќи го сопствениот народ со празни приказни. Но Албанците не се наивни. Знаат дека пржинска влада им треба на ДУИ само за едно нешто, за да го спасат криминалот на Али Ахмети и да ги сокријат досиејата што секој ден излегуваат на виделина, се вели во соопштението на коалицијата Вреди. СДСМ во моментов не бара предвремени избори, но партискиот лидер Филипче во Тема на денот минатата недела рече дека партијата е консолидирана и дека ако власта го побара тоа, опозицијата е подготвена да излезе на предвремени избори. Александар Спасовски, Сител телевизија.